Агенцијата за иселеништво на Република Македонија е самостоен орган на државната управа. Агенцијата за иселеништво е формирана со Законот за организација и работа на органите на државната управа, донесен во месец јули 2000 година, со што фактички се симна рангот на дотогашното Министерство за иселеништво, кој пак беше формирано во 1999 година. Фактички ово се првите државни органи кои се формирани со цел да се грижат за правата и положбата на иселениците. Значи првите државни органи формирани од страна на Република Македонија, и Агенцијата за иселеништво има надлежност да се грижи за правата и положбата на иселениците, има обврска да го помага културниот развој на иселениците, исто така има обврска да ги информира иселениците за состојбите во Република Македонија, да ги вклучува иселениците во јавниот и економскиот живот на Република Македонија и да настојува иселениците да ги унапредува врските со иселениците и со иселеничките организации. Значи, станува збор за еден широк спектар на надлежности, кои што агенцијата се обидува да ги покрие со финансиските и човечките ресурси кои што стојат на располагање. За одбележување дека и други државни органи имаат одредени надлежности по однос на иселеништвото, а тука се пред се Министерството за надворешни работи и едно адхок тело формирано од страна на владата во 2005 година, тоа е Координативното тело за иселеништво. Разликите во надлежностите помеѓу Агенцијата за иселеништво и Министерството за надворешни работи се суштински, со тоа што Министерството за надворешни работи има надлежност само по однос на иселениците од Република Македонија кои се државјани на Република Македонија. И пред се грижи за имотните права на иселениците државјани на Република Македонија, а исто така и дава конзуларни услуги и слични работи. За разлика од тоа, Агенцијата за иселеништво, значи, има законска обврска да се грижи за сите иселеници од Македонија, што ќе рече не само од Република Македонија, туку воопшто од сите делови на Македонија. Значи, за нас е сеедно дали иселеникот се иселил од Солун, од Лерин или пак од Скопје, од Битола, и ние имаме законска обврска да се грижиме за нивната права положба и да ги правиме сите тие работи кои што ни се ставени во надлежност. Исто така, Агенцијата за иселеништво е, значи, единствениот државен орган кој се грижи за сите иселеници, независно дали за правата и положбата на сите иселеници, независно од тоа дали истите имаат државјанство на Република Македонија или пак немаат државјанство на Република Македонија, што значи ги опфаќа и иселениците кои се иселиле и од другите делови на Македонија, меѓутоа и иселениците кои се откажале од македонско државјанство, кои се родени во земите во кај што живеат сега или се трета, четврта генерација. Значи има на некој начин уникатна положба и позиција во однос на иселеништвото во Република Македонија, и тоа е јасната дистинкција во делот на надлежности помеѓу Агенцијата за иселеништво како самостоен орган на државната управа и Министерството за надворешни работи. Координативното тело пак за иселеништво, како што кажав, е адхок орган, формиран со заклучок на владата во 2005 година, и тоа координативно тело се состои од представници на повеќе министерства и државни органи кои што имаат секој од нив допирни точки со оваа проблематика на иселеништвото, па така во него членуваат покрај Министерството за надворешни работи и Агенцијата за иселеништво, Министерство за образование со свој представник, Министерство за култура, Министерство за правда, Министерство за финансии и Министерство за труд и социјална политика. Сите тие, значи, замислено тоа координативно тело да помагаат да се изгради една стратегија, да се утврдат приоритети и мерки во однос на иселеништвото, кои што би требало да ги превземе Република Македонија и кои приоритети, мерки и стратегија би требало овие државни органи да ги следат во натамошните своји активности, и исто така треба да предлагаат, значи, координативното тело треба да предлага проекти кои треба да се следат во реализација на тие приоритети. Значи, тоа би била таа дистинкција помеѓу надлежноста на Агенцијата за иселеништво, Министерство за надворешни работи и координативното тело. Со координативното тело што да кажам само дека раководи министерот за надворешни работи преку лице од министерството кое го назначува да раководи со работењето.
Понатаму би сакал да кажам по однос на тоа како агенцијата за иселеништво ги реализира овој широк спектар на надлежности кои што и се ставени во задача. Ние се обидуваме да ги покриеме сите сфери на действување кои што се опфатени со Закон за организација и работа на органите на државната управа, имајќи предвид пак посебно фактот дека владата на Република Македонија во септември 2006 со заклучок ја обврза агенцијата и стави акцент посебно на дел од активностите на агенцијата, односно на дел од законските надлежности, а тоа е делот кој се однесува на вклучување на иселениците во јавниот економскиот живот и реинтеграцијата на иселениците. Задолжени сме да тоа го чиниме преку давање на стручно-техничка помош на иселениците во процесот на инвестирање во македонското стопанство, а исто така и во процесот на извоз на производи од Македонија. Ние, со цел да одговориме на ваквите обврски, презедовме повеќе активности во таа смисла и јас повеќе пати сум ги набројувал, пак можам да ги повторам тука. Направивме свој виден водич за инвеститори во Република Македонија, кој е замислен како и изготвен, како практично помагало, кое што доколку го следат и ги употребуваат формуларите, образците, сето тоа што е во тој практичен водич, секој потенцијален инвеститор, дури не би имал потреба да ангажира никаква надворешна стручна помош, евентуално ако и покрај тоа има потреба за било каква стручно-техничка помош, може да се обрати во Агенцијата за иселеништво, зборам за потенцијалните инвеститори и иселеници. Понатаму изготвивме посебна интернет страница, која се однесува на презентирање на можностите за инвестирање во Република Македонија, пред се наменета за иселениците, ја нарековме инвестирај во Македонија. Интернет страната прибравме материјали по однос на економските потенцијали по стопански гранки и по општини, бидејќи имавме и таква обврска од владата да развиеме системска мрежа заедно со единиците на локалната власт и единиците на централната власт, а се со цел да подобро им служиме на иселениците во давањето на таа стручно-техничка помош. Во соработка со единиците на локалната власт и централната власт успеавме да изработиме материјали кои се однесуваат на можностите за инвестирање во Македонија по стопански гранки и по општини. Исто така со цел да одговориме на овој дел од обврската, за прв пат во Република Македонија успеавме да направиме на база на податоци за македонци бизнисмени на секаде по светот, луѓе кои поседуваат собствени бизниси или пак кои менаџираат туги бизниси sejedno. И врз основа на таа база на податоци создадовме свој виден бизнис адресар. Тој бизнис адресар го дистрибуиравме до сите тие лица кои се во него евидентирани, и тој бизнис адресар ни послужи како основа за упатување на покани на сите тие лица при организирањето на бизнис форумот кој што го имавме во почетокот на оваа година на 16 и 17 јануари во Скопје. Задоволни сме како помина тој бизнис форум и од одзивот на иселениците. Во тој дел од законските надлежности и барањата, односно задолженијата на владата, постапувавме со сите овие активности кои што ги опишав претходно.